Поради изборите на 5 јуни се поместува датумот на спроведување на екстерното тестирање за учениците. Државниот испитен центар, како одговорна институција за спроведување на екстерното тестирање, на работен состанок во Скопје ги информираше директорите на сите основни училишта дека поради одржување на изборите на 5 јуни, датумот на кој законски требаше да се спроведе екстерното од 1 до 10 јуни е одложено за неколку дена. Екстерното проверување, должни сме да ја запознаеме јавноста, посебно учениците и родителите, дека ќе се реализира во четири дена, односно на 9, 10, 13 и 14 јуни. Ваков распоред е направен, односно промена на распоредот, е преминената граница на 10 која е поместена во Законот за основно образование со донесување на министерот за образование и наука на посебен календар за активности. Да напоменам дека оваа измена е направена поради закажувањето на воредните парламентарни избори на 5, а знаеме сите, на 5 јуни, а знаеме сите дека обично училиштата се користат како изборни места. Со оглед на тоа дека многумина од родителите планираат одмори после 10 јуни, Цимбали Вики додаде дека за промената на датумот родителите на време ќе бидат запознаени од страна на одделенските раководители. Поместувањето на датумот на екстерното значи поместување на датумот на упис на ученици во средно образование, за што дополнително ќе известат директорите на средните училишта. За сега се знае дека објавувањето на прелиминарните резултати од тестирањето ќе биде на 20 јуни, а по разгледување на приговорите, конечните резултати ќе бидат готови на 30 јуни.